Меѓународниот фестивал Голама сечина и оваа година ќе се одржи во спортскиот центар Ново Лисич. Представите ќе се играат секој ден од 21 часот, почнувајќи и од вечерва се до недела 24 јуни. Ќе имаме задоволство да гледаме 7 представи, од кои 4 од Македонија и 3 од странство, односно од БиХ и Србија. Ова е уникатна можност за сите љубители на театарот да проследат квалитетни представи од македонската и меѓународната сцена. Влезот за сите представи ќе биде бесплатен, а фестивалот ќе има надпреварувачки карактер со 3 члена жири комисија. Фестивалот Голама сечина игра важна улога во развојот на културниот живот во општина Ерадон. Токму затоа и оваа година извоивме 1 милион денари од буџетот на општината, а овозможуваме и логистичка поддршка за успешна реализација на настанот. Заслужен организатор е повторно театар Комедија, за што би сакал да изразам голема благодарност. Заради лошите временски услови што се предвидуваат за вечерва, отварањето на овој наш меѓународен фестивал ќе се случи во театар Комедија, каде што ќе се одигра представата «Једва носим собо, а кало ми с тобо», представа на Сараевскиот театар, Сараевскиот воен театар Сартар, Босна и Херцеговина. Веднаш потоа на 19.6. ни доаѓаат Велешани со синиот портокол, на 26. Госпоѓа министерка на театарот, родниот театар Ниш од Србија, потоа Умри машки на Штипскиот театар, на 22. Киде из моје кухиње на Шабачки театар, 23. 12. Нокс против водици од Вилиам Шекспир во режија на Дејан Дамјановски и Народен театар Антон Панов Струмица. Тоа е официјалната програма. На 24. ќе биде свеченото прогласување на победниците. Од 20 часот најмладата публика ќе може да ја погледне представата Тоби на Детскиот театар од Скопје. Во 20.45 е предвидено прогласувањето на победниците и доделувањето на самите награди. Во 21 часот стендап комедија со Маријан Георгиевски. Би сакал да напоменам и тоа дека на секоја вечер, доколку имаме критичен момент во однос на временските услови, ние ќе објавуваме едно 2 часа пред почетокот на представата, дали така ќе се случи овде, на оваа локација, или локацијата Спортски центар Ново Лисиче, или во театар Комедија.